Добар ден, почитувани! Ова е стартот на магазинот за родителство 0+ месеци на телевизија Телма. Расте бројот на деца со аутизам секаде во светот. Родителите внимателно го следат развојот на своето бебе, плашејќи се да не забележат некакви отстапки. Лек за аутизам нема, но се повеќе се зборува за ефикасноста на раната интервенција. Стручителица велат дека раната интервенција кај децата со аутизам е клуча за тие да водат квалитетен живот. Па што е тоа рана интервенција? Какви третмани вклучува? Колку рано треба да започне? Кога децата добиваат диагноза аутизам и кои се симптомите кои што укажуваат на ова нарушување? На оваа тема денеска разговараме со професор доктор Насер Дурмиши, детски психијатар и декан на Факултетот за здравствени науки на Штоловиот факултет, и доцент доктор Силвана Филипова, логопед, директорка на Центарот за рехабилитација на патологијата на вербалната комуникација. Ке погледнеме блок реклами, а веднаш потоа ќе го погледнете разговорот во студиото на Телма, затоа останете на оваа фреквенција. За раната интервенција кај децата со аутизам денеска зборуваме со професор доктор Насер Дурмиши, детски психијатар, и доцент доктор Силвана Филипова, логопед. Добре ни дојдовте во студиото на Телма. Добро ве најдовме, фала за повикот. Денеска ќе проговориме за аутизмот, чија што дефиниција постојано се проширува, и денеска се зборува за аутистичен спектар на нарушувања. Велат дека со терминот аутизам се опишуваат и состојби кои што до пред некоја година не биле диагностицирани како аутизам. Па што е тоа точно аутизам? Да, има повише работи кои ги спомнавте тука. За почеток развојот на поимот аутизам и диагнозата нели као ентитет клинички последните 20-30 години доживеа доста голем развој, да кажам, и редефинирање, додефинирање, допрецизирање на тоа што подразбира аутизам, односно расстройствата од неуразвоен спектар, значи од аутистичен спектар. Резултатот кој онака го чувствуваме као зголемена бројка на настан на расстройствата од аутистичен спектар е делумно заправо резултат на тоа што поубаво го познаваме аутизмот као ентитет, као клинички, и подобро го диагностицираме, така да одредена бројка на луѓе постоело и порано. Тоа што кажате дали можеби по други диагнози сме ги ставали, да, затоа што не сме го познавале доволно нели од порано. Со времето како сме го дефинирале попрецизно, испаѓа дека бројката е зголемена, а заправо само поубаво го идентификуваме. Меѓутоа стои и другата варијаба дека со модерниот живот, со индустриализацијата, со дигитализацијата има многу работи во секојдневниот живот кои го проузрокуваат да биде и почесто отколку што веројатно били порано. Диагностиката е комплексна, меѓутоа во принцип постојат мајорните знаци за кои ќе збориме веќе цело време дека се дружиме, кои во принцип вклучуваат задоцнување поприлично во говорот, неразвиен говор, социјална неинтеграција, неинтегрираност на тие деца, значи на некој начин се држат на страна, и репетитивни стереотипни интереси и движења кои се типични за тоа. Сите сме слушнале за некои типични симптоми, дека децата не се одзиваат на сопственото име, не остваруваат контакт со очите, се вртат во круг, како што споменавте, си играат во свој свет. Дали сите деца ги имаат овие типични симптоми сега што ги набројавме? Па овака сега, симптоматологијата, за да можеме да го дефинираме едно дете дека има аутистичен спектар на нарушување, тоа мора да ги манифестира доминантните симптоми. А тоа се нарушување во социјалната интеракција, нарушување во социјоемоционалниот живот, нарушување во комуникацијата и појавата на тие репетативни, повторувачки, стереотипни активности, односно да има стереотипи, рутини, посебни интереси и сензорни нарушувања. Тоа се тие доминантни симптоми со кои што ние едно дете го диагностицираме како аутистичен спектар на нарушување. И затоа велиме аутистичен спектар лепеза на поголем број на симптоми се јавуваат покрај овие доминантните симптоми. И овие симптоми може да бидат, останатите симптоми може да бидат присутни, може да бидат отсутни, може да бидат манифестирани со минимална застапеност кај децата. Значи тоа значи дека детето спаѓа во аутистичен спектар на нарушување. Значи секое дете е индивидуал за себе и секое дете се разликува. Кај дете со аутистичен спектар на нарушување
има секој дете со аутистичен спектар на нарушување има своја уникатна форма на однесување и оваа група на деца представуваат една голема хетерогена група во однос на диапазонот на тие симптоми кои што се манифестираат и влијаат на нивното однесување, комуникација и социјално функционирање. Затоа можеме да кажеме дека децата со аутистичен спектар на нарушување се слични меѓу себе, но и сепак различни по манифестирањето на овие симптоми. Значи, не мора сите симптоми да ги манифестира едно дете. И во зависност од тоа колкав број на симптоми манифестира, ја утврдуваме и тежината на самата Затоа е тој спектар као поим се развил, имате од, да кажеме, грубо клинички проценат као нискофункционални деца со аутизам, нели, и високофункционални во смисла, каде што нискофункционални би значиле дека голем дел од секојдневните вештини и потреби за животните активности и потреби се на многу нискофункционално ниво, до високофункционални каде што имате дете кое може да направи све и дури некои работи подобро отколку другите деца, например, во когницијата знаат некојаш да се многу поспецифични, додека, например, социјалниот дел или некој друг дел на доменот на функционирање да биде неразвиен. Така, тоа да биде засегнато. Но родителите најчесто се фокусираат на говорот на детето, кога ќе прозбори, дали ќе прозбори, и тоа е првото нешто што го врзуваат со аутизмот. Дали кај сите деца е засегнат говорот? Најчесто као еден од мајорните знаци, како што кажа колешката, е и говорот, односно недостатокот на таа интерперсонална вербална комуникација и највидливиот знак заправо кој најрано и најлесно го приметуваат сите, па и родителите као најпрви, нели, обично за тоа доаѓаат најпрвично да се пожалат кај доктор или кај било кој професионалец, па и меѓусебно, нели, комуницираат за да со нивното дете нешто не е вообичаено, детето доцни. Дури со времето, фала Богу, изгледа таа сензибилност расте кај родителите, па доаѓаат со дете кое е на 15-16 месеци високо се више травматизирање на некој начин, кога детето уште не ми збори, а може и некој мало задоснување да има. Меѓутоа, да, неразвивањето на говорот до некои оквири, да кажеме 18-20 месеци, односно полни веќе 2 години, а да нема зборчиња кои се во функционална употреба, 2 зборчиња кои се поврзуваат логички, тогаш е веќе еден од мајорните знаци дека нешто тука се случува и може да е во тој домен, нели? Значи, како што кажа професор Дурмиши, родителите прво ги заприметуваат нарушувањата во комуникацијата и тоа е еден од мотивите што најчесто се решава да побараат помош од стручно лице. Останатите симптоми, нели, кои што можат да бидат манифестирани порано, како што се, нели, нема здружено внимание, не се врти на името, нема контакт со очите, не покажува интерес за социјална интеракција, можеби се присутни многу порано, но тие не ги забележуваат и ги поврзуваат со карактерот на детето. И најтливо е, своеглаво е, разгалено е, презаштитено. И она што најчесто ги вознемирува е каснењето во говорно-јазичниот развој кај овие деца и таа атипична комуникација, атипичен развој на комуникацијата е еден од доминантните симптоми кои што се манифестираат кај деца со аутистичен спектар. Развојот на говорот кај деца со аутистичен спектар може да биде најразличен. Имаме деца кои што имаат тешки нарушувања во разбирањето на говорот и заради тоа не можат да формираат некаков смислен говор, до деца кои што имаат минимално заприметливи нарушувања во говорот, односно кои што ги манифестираат како неразбирање на иронијата, сарказмот, преносното значење на зборовите, но меѓу овие две крајности, невербални или тешко прозборуваат и оние со минимални нарушувања во говорот, имаме голем број на варијанти на отстапување во говорно-јазичниот развој. Кажав дека развојот на говорот е атипичен, што значи тоа дека доминира побрз е развојот на експресивниот говор. Кај вербалните деца, типично, значи развојот оди да прво се развие рецептивниот говор, односно разбирањето, а потоа е експресијата. Кај деца со аутизам тие можат да вербализираат голем број на зборови, дури тешки, сложени зборови, правилно ги изговарат, но да не им го знаат значењето. Потоа кај овие ги повторуваат, ги повторуваат механички. Кај овие деца заради тоа што не може да формираат независна мисла,
често пати се служат со ехолаличен говор, односно го повторуваат говорот, фразите, зборовите кои што ги слушнале од другите. И самите родители ни укажуваат на тие разлики во говорниот развој. Имаме родители кои во анамнестичките податоци ќе ни дадат информација дека детето нормално се развивало до еден момент, а тој момент е некаде на 18-24 месечна возраст, каде што настанала некаква стагнација и се случил регрес. Потоа имаме родители па кои што ни кажуваат дека од самиот почеток говорно-јазичниот развој одел со побавно темпо. Значи големи варијанти имаме и тука во тој поглед. Професоре, на која возраст родителите можат веќе да ги забележат симптомите на аутизам кај детето? И сега, ако збориме за типични знаци за аутизам, тоа мора да е некоја напредната возраст, меѓутоа почетните знаци, ако збориме, нели некакви невообичаени знаци кај детето, родителите може да забележат многу порано. Значи, децата веќе пред едногодишна возраст оставаат некој впечаток на невообичаени деца. Никој не може точно јасно да каже што е тоа невообичаено што го приметува родителот, нели? Дали малку со говорот, дали тој ај контакт, очен контакт, дали следи, дали изгледа како да не слуша детето, а заправо слухот е се во ред, приметуваат кога ќе падне нешто детето да ќе се отргне, меѓутоа кога они го викаат, он не се трга на нивна страна или да ги зирне, да ги погледне, значи цел еден куп на по да кажеме слаба моторика, дете кое е тешко и со задоцнување седнува, лази, проодува, нели сето тоа може да е една слика комплексна која најавува дека можеби нешто неуроразвојно се одвива кај детето, а конечно неков облик јасен во смисла на типични знаци на аутистичен развој кај детето, најрано може некаде да се регистрираат, ја мислам 15, 16, 17 месеци. Тогаш се поставува, тогаш може дијагнозата да се постави толку рано? Тогаш постојат више и стандардизирани прашалници, евалуациски листи, дијагностика која може да каже дефинитивно дека да ова дете спаѓа во децата со спектар или ги исполнува критериумите, има одредени знаци или има само делумно знаци за аутизам. Значи некаде 18 месеци се некако меѓународни стандарди поставени кои се држат до тоа дека стандардизирано може да се даде дијагноза на аутизам, додека викам родителите може да приметат продроми во наводници да кажеме некакви знаци дека детето поинаку се развива од многу порано. Меѓутоа не можат јасно да кажат што е тоа, нели? Па се доаѓа на обично педијатар, кај него ќе се пожела дека нешто не е во ред. Тука многу често лекарите од недостаток на време, не само педијатрите, и општите, и матичните, и семејните, нели, лекари често пати од таа презафатеност со рутината некош и недоволно озбилно ги сваќаат тие пожалби на мајките по-конкретно, нели, оние се поврзани со децата и некош се губи тука малку време, нели, мајка да доаѓа се жали детето не е во ред, прашува што не е во ред, она не може да каже ништо конкретно што не е во ред, и се приметува дека нешто е поинакво од другите деца, меѓутоа не може да каже ни за одот, ни за овото, и све е некако искомешано, а лекарот од немање време тогаш преминува преку тоа као само мајката нешто претерува или така натаму, па се губи време. Меѓутоа неретко се воспоставува дека таа мајка која така чудно реагирала, после 4-5 месеци се воспоставува дека имала право, и веќе знаците и симптомите некако се конкретизираат и веќе може да се каже дека тоа е тоа. Така да треба да се земе све за озбилно и да се посвети малку време на тие мајки и тие деца кои на некој начин се невообичаени, да видиме што е тоа невообичаено, да ги поминеме по тие сериозно да се пристапи во и тестови за евалуација на развојот, општиот развој. Така има такви само сакавте нешто да додадете. Да, сакам да се надоврзам со професорот. Значи нашите сознанија веќе за аутистичниот спектар на нарушување се поголеми. Така да ние некои симптоми можеме да ги заприметиме уште во пред првата година. Тука би сакала да го скренам акцентот кон здруженото внимание. Значи, здруженото внимание е способност да се следи погледот на другите и се јавува некаде околу 8-миот месец од животот и е главен, е доста битен индикатор во која насока ќе се одвива говорниот, социоемоционалниот и когнитивниот развој на детето. Потоа показниот гест, значи децата во таа невербална комуникација треба да покажуваат со прстето кон предметот кој што го сакаат.
најчесто тој показен гест, односно протоимперативно однесување, ние така логопедите го нарекуваме, отсуствува и децата обично кога нешто сакаат ги влечат родителите за рака или многу плачат. Исто така протодекларативното, односно покажување заради делење на интерес, например, мене ми се свиѓа некоја играчка, јас сакам мојата радост или мојата емоција да ја споделам со другите. Кај овие деца тоа изостанува, значи тоа се некои симптоми кои упатуваат дека детето може да се наоѓа во спектарот уште пред првата година. Или имитацијата на друго дете, например. Да, имитацијата на другото дете, да. Потоа и символичката игра некаде после 18-20 месец, значи ние можеме симптомите да ги препознаеме многу рано, но како што кажа професорот, дијагнозата треба да се не порано од 18 месеци, ја поставуваме по стандардизирани некакви критериуми, да кажам. Меѓутоа, порано се чекаше до 4-та година. Знаењата ни беа посиромашни, сега имаме повеќе сознание за аутистичниот спектар. Сега тука имаме и такви деца кои што до 24-тиот месец, до втората година нема да манифестираат симптоми, дури стекнуваат некои вештини. И околу втората година настанува регрес и почнуваат да се изолираат, да го губат очниот контакт, да покажуваат послаб интерес за околината и да манифестираат симптоми од аутистичен спектар. Да, порано до 4-та година некој се чекаше, вистина сега се зголемени знаењата, познавањата, истражувањата го прават своето, нели? Со времето, меѓутоа, не е ретко и денеска да се чека и да се губи време. Така да, на некој начин би кажал, таа општа здравствена култура е простор каде што може уште многу да се доработи, нели, за децата да доаѓаат што порано на дијагностика. Не е ретко и денеска да се случи, например, да дојде дете прекасно на дијагностика, нели, да дошло до 4-та, до 5-та година, управо затоа што некои родители или некои лекари или некоја средина таму толерира се уште дека детето може да прозбори и на 3-та година, па ние во семејството сме имале такви случаи во касно прозборли, така натаму, и тука се губи многу значајно и корисно време, нели, тоа е таа рана дијагностика. Вистина е дека знаењата ни се зголемени последните 20-30 години околу дијагностиката и сега ни е многу полесно и побрзо да поставиме дијагноза, нели? Меѓутоа, за жал се случува, викам, да се досми сепак. Но дали е понекогаш проблем да се постави дијагноза со оглед на тоа дека има деца кои што не припаѓаат во аутистичниот спектар, а се однесуваат аутистично, тоа го нарекуваат псевдоаутизам и обично го поврзуваат со мобилните телефони, таблетите, изложеноста на екран? Да, дефинитивно давањето на дијагнозата е многу комплексна работа, дури и на дете кој ќе испаде на крај типично аутистично, никој не се брза со таа дијагноза, нели? Оти дијагнозата е еднаш кога ќе се даде, тоа е доживотна состојба која ќе се следи, ќе треба да се третира. Значи нема некој аутизам кој се враќа па после не е аутизам после некој време, нели? Така да, давањето на дијагнозата е секогаш многу комплексна и еден процес. Нема веднаш прв ден кога ќе се види такво дете да се даде дијагноза, прво се бара мултидисциплинарно размислување каде што психијатар детски ќе се поврза со педијатарот, со логопедот, со дефектологот, со психологот. Сите тие заедно ќе дадат своје мисли, на крај конзилиарно се дава едно значајно мислење. Да, дијагнозата аутизам сегаш се поставува конзилиарно е на крај вистина дека печат и заверка конечно дава детскиот психијатар, меѓутоа он тоа не го прави самостојно, он бара мислење, размислување од сите овие стручни лица за да се потврди дијагнозата. Така да дијагнозата не е еден момент, не е ден, туку еден процес кој најмалку трае неколку месеци, ако не и подолго, зависно од ситуацијата која држава како е организирана во сервисот, нели? Пошто сме ние меѓу послабите кај нас, него што тој процес може и да се разлече во неколку месеци, што не е добро, нели? Но има и деца кои не се типични и кај кои е стварно многу тешко да се даде дијагноза аутизам затоа што и не е типичен биолошки, да кажеме, предизвикан аутизам, туку реактивен аутизам на основ на модерните текови на животот, нели, електронските медиуми тука се многу значајни за кои ние последно време собираме какви големи искуства. Често пати дискутираме, испаѓа дека некогаш имаме потешка ситуација поради електронските медиуми на некаква аутистична состојба, да кажеме, на детето, отколку типичниот аутизам кој е биолошки предизвикан. Колешката има огромни искуства во со тоа, така да може да коментира лица се почесто и погласно апелира до родителите да внимаваат од прекумерното и неконтролираното изложување на децата на екраните. Истражувањата покажуваат дека 80% од децата се изложени пред втората година на влијанието на екраните, а најмалото дете, кое што статистички е фатено, е на 3-месечна возраст. Тоа е поразителен податок.
Апсолутно. 3 веќе месеци. 3 месечна возраст. Тоа се тие модерни текови на живот, се да. пред втората година, 80% се пред втората година. Обично на таков начин и децата ги храниме сега реално, нели, не сака да јадат, Па тоа хранење телефон. Веќе имаме емпириски докази дека екраните штетно влијаат врз развојот на детето. Тоа сега да Јас кажам. тука ќе го спомнам професорот Везенков, за викендот имаше една конференција онлайн која што беше наменета за родителите, каде што тој ги изнесе своите резултати од своите истражувања, како децата и кои симптоми ги предизвикуваат претераното и неправилното изложување врз екраните. Неговите резултати, а и нашите сознанија укажуваат на тоа дека детето, ако биде изложено прекумерно на екраните пред проговорувањето, односно пред првата година, таквото дете ќе развие симптоми слични на аутистичниот спектар. Значи нема да има контакт со очи, нема да се врти на името, здружено внимание ќе отсуствува, нема да има интерес кон социјалната средина, нема да бара комуникација, контакт со околината. Во колку детето е изложено на влијанието на екраните по првата година, значи од кога ќе почне да зборува, кај таквите деца, кога ќе се појави зависноста, настанува стагнација и регрес. Почнуваат да ги губат зборовите кои што ги употребувале, почнуваат да се затвара во себе, да се изолира, да го губи очниот контакт и да губи интерес за околината. Професорот вели дека има и деца кои што се резистентни. Можеби во овој период нема да покажат некои проблеми од овој тип, но таквите деца, нивниот развој ќе биде компрометиран и првите симптоми може да ги покажат кога ќе тргнат на училиште. Значи, ќе имат проблем во совладувањето на училишните вештини, во совладувањето на техниката на читање, ќе имаат слаба концентрација, ќе немаат трпение да издржат повеќе од 3 часа во училиштето и ќе почнат да се бунтуваат и да не сакаат да одат во училиште. Родителите сами, значи свесно ги изложуваат децата на телефоните и со различни оправдувања. Да го нахранам, не јаде ништо. Да одморат. Да одморам, да го Презафатени успијам. да. Значи, успивањето со телефони е исто како да го успивате детето со седатив. Хранењето со телефони е исто како да му давате храна, а тоа да не чувствува, значи нема несвесно јаде. Детето кое си игра со телефонот, следниот пат кога ќе го пуштите во соба полна со играчки, тоа нема да знае да се снајде во таа соба и нема да знае да се структурира играта и ќе му биде доsadно. Значи родителите треба да бидат внимателни, бидејќи телефоните и изложувањето на влијанието на телефоните многу го компрометира развојот на Така има една препорака никако до 3-та година од не, животот. јас би рекла никако до 7-та Така, година, да, дури да. има и до 12-та година, нема потреба. Значи, пред некој ден имав разговор со еден родител и ми рече, вика, како моето дете нема да биде технолошки писмено? Па вашето дете се уште нема развиено говор, а вие барате да биде технолошки писмено. Или пред некој исто така имав ситуација кога детето не реагираше на говорот на родителите, дури и на физичкиот контакт не реагира, кога го пуштивме омилениот клип, веднаш се заврете. Значи е сензибилизирано на да реагира на телефоните. А колку е помало детето, толку побрзо се ствара зависност кон. И тоа не е аутизам сега што го не е споменав. аутизам. Тоа не е аутизам, а ама не. аутистично функционирање. Функционира, да. Функционира аутистично и ова многу Псевдоаутизам, така го лошо, нарекуваат. така псевдоаутизам. А може и многу потешко да се рехабилитира. Затоа што имаме еден период, можеби еве нашето искуство, значи јас ги работам долги години децата, значи може по 3 години ни е потребно да го вратиме во реалниот свет. И потоа да почне да функционира и ќе почне да функционира на она ниво на кое што се јавила зависноста. И дете од 5 години, зависност се створила на 2 години, Ќе се врати на 2 години. 2 години и од тука ќе почнеме да го стимулираме говорот. Значи оно мора да надокнадува. Мора да надокнадува. Оти е многу логично, знаете, во тој период животот е енормно и квантитативно и квалитативно се развива. Значи, зборам за раниот развој, некаде година и пол, 2 години до 4-5 години, кога мозокот сите тие своји регии, за да ги развие соодветно, треба стимулација од надвор. И ако вие од надвор давате само оптичка стимулација и аудитивна која е на телефон, нели, додека нема сензорна, нема интеракција меѓу луѓето, нема тој ај контакт, нема здружено внимание, нема здружено прерасподелба на емоциите, сите тие делчиња на мозокот не се стимулирани. Така да вие добивате дете на 7 години
кој веќе неговиот мозок е биолошки формиран, на 10-та веќе дефинитивно, со таа миелинизација ние викаме нели морфолошки на молекуларно ниво, каде што више нема способност да се прилагоди, односно да ги доразвие тие центри кои не се доволно стимулирани во правилно време, нели? И автоматски он има одредени делови на мозокот кои се хиперстимулирани, многу вешти, и голем дел на ариите на мозокот кои се тотално невешти. И он нема заправо алатки со кои може да се прилагоди во секојдневниот живот, нели? Не му фали таа емоционална, не му фали тоа здружено внимание. Оти него вежбал, со години него вежбал, он вежбал на телефон. Така станува веж за нешто друго, а не за секојдневието и за секојдневниот живот, оној кој е комплексен, сеопфатен во смисла и вербално, и социјално, и когнитивни, како го да земете. Значи, предизвикот е уште поголем при поставувањето на дијагнозата, бидејќи се среќават и со вакви случаи, кои што очигледно се почести дури и од дијагнозата аутизам. Но кога ќе се постави дијагноза аутизам, нема лек. И сега се зборува за ефикасноста на раниот третман. Каков е тој ран третман? Па, точно е дека нема лек за аутизмот и сите се ослонуваме на тој раната интервенција, раната дијагностика и раната интервенција кај децата со аутистичен спектар. Значи, аутистичниот спектар е состојба со која се живее и во која се живее во текот на целиот живот, но со раната интервенција ние можеме да ги подобриме голем дел од тие симптоми да исчезнат или да го ставиме детето во функција. Многу е битно во таа рана интервенција да детето се вклучи што е можно порано. Најдобро е во колку се вклучи во првите 3 години, но ако не успеат и после 3-та година до 5-та година не е доцна да ние нешто направиме. Ние во нашата установа, во центарот, заедно со клиниката за психијатрија, пред 5 години направивме програма за интензивен рехабилитацијски третман на овие деца. Зошто е интензивен? Затоа што во тој програм влегува деца после 3-та година, кој што треба малце поинтензивно да делуваме. И тоа е првиот обид за некаков организиран пристап во нашата држава. Значи, мултидисциплинарно се пристапува кон децата, како во поставувањето на дијагностиката, така и во поставувањето на целите на програмата. И тука, зависност од развојниот профил и од сензорниот профил на детето, ние ја структурираме рехабилитацијската постапка. Тука ни се и детските психијатри кои постојано ги следат нашите деца кои што се на рехабилитација кај нас и во таа рана интервенција гледаме што можеме повеќе стимулации на повеќе аспекти да делуваме. Значи, во нашата програма ние работиме на комуникација, на моторика, на социјална интеракција, на развивање на емоциите, значи да ги препознава своите и туѓите емоции, на крупната моторика, на моторните способности, на графомоториката и вклучен е медицинскиот третман во колку има потреба од некоја додатна терапија. Можат ли други делови од мозокот да научат нешто што одредени сегменти ако се стимулира? Ако се стимулира. Значи, рано додека е пластицитетот на мозокот се уште активен, значи може да се стимулира. И затоа ние велиме рана интервенција да го искористиме пластицитетот на мозокот. Тогаш може да се компензират па и големи недостатоци, да кажеме, ако мозокот евентуално не е организиран така да ги на некој начин опфати тие функции, преку стимулација може мозокот со својата варијанта на пластичност, нели, да одредени други регии ги доразвие и да го компензира тоа што е невозможно инаку базично, нели? А инаку во врска со терапија да не останеме недоречени, да секако основно во терапијата е логопедскиот и дефектолошкиот третман, односно тој стимулацијскиот, кој сето ова што го збориме досега го прави, но да не забораваме дека има одредени ситуации кои се помала бројка, вистина и фала Богу, меѓутоа некои се клучни за децата кои имат на пример таква засегнатост, имат потреби за фармаколошки третман. Иако не го лекува, е фармакотретман кој детето го доведува во состојба за да може со него да се работи, нели? Бидејќи има деца кои што се агресивни, раздвижени, хиперактивни, многу немирни, хиперактивни, не може да се фокусираат, не може да усредоточат внимание и со нив да работите и логопеди, дефектологи
повише мина од нив нема да успеат да направат резултат ако детето не е во состојба да сето тоа го интегрира, нели? Што давате? Антипсихотици, Да, антидепресиви, има разни комбинации, во принцип све се заснива на емпиријата, значи на искуството на психијатрите и нивните знаења и познавања. Јасно, на целата палета на фармакопрепарати е во опсег, најчесто се користат ниски адјувантни дози, да кажеме, на антипсихотици, кои на некој начин прават и одреден моторен мир, нели, смиреност, за да детето може да биде активен во соработката со логопеди и со дефектолози. Неретко има недостаток на внимание и таа моторна hiperактивност, тогаш имаме и препарати кои се као психостимуланси, нели, метилфенидатот, ако е во комбинација, да кажеме, аутистичниот спектар со некое друго расстройство, и неретко идат у коморбидитет, нели, да кажеме, аутистичен спектар со АДХД, hiperактивност, каде што детето е и hiperактивно со недостаток на внимание или некоја друга ентитет од психијатрискиот домен, така да целата палета заправо на фармакопрепарати може да се користи зависно која комбинаторика на клиничката феноменологија го манифестира детето, нели, што се неговите препречувања во функционирањето, нели. Така да мала бројка е на тие пациенти, помала, да кажеме, не се сите деца такви, меѓутоа мала, но не беззначена бројка на деца кои имаат потреба за фармаколошки третман. А препорачувате ли промена во исхраната, бидејќи одредени деца имаат проблеми со стомакот, па родителите применуваат најразлични диети? Сега, да, има многу препораки. Има најразлични диети за деца со аутизам. Па има и теории дека одредени алергии може да го предизвикаат и дел од потешкотите кои се во склопот на аутистичното функционирање, па имунолошкиот систем кој може, као и постои таа теорија на аутоимуна варијабла во предизвикувањето на клиничките манифестации, односно промените во неговиот централен нервен систем. И сето тоа се некои теории кои се возможни делумно и докажани, нели, дека влијаат, меѓутоа ниту една од нив не е доминантна, како што знаат некои родителите или некои може би од колегите да се зафати баш само за исхраната или за имунолошката. Заправо сето тоа е во еден куп, кај некој дете повише доминира едното, кај некој другото. Секако дека сите тие зафати преку исхраната, ако приметиме дека нешто стварно го смета детето, например да е пречувствително на лактози или на таква исхрана, тогаш тоа да се избегнува, па ја имаме и теоријата околу овие инфекциите со кандида, која често пати е присутна, но не мора да значи дека баш она предизвикува. Меѓутоа, дете кој онака има потешкоти, ако има и кандида инфекција која може нешто тука да не уреди, сигурно дека ќе стане повознемирено и помалку функционално, па вреди и тоа да се третира. Нели? Така да, сето тоа стои, меѓутоа не е носително, не е главно, клучен проблем на кој треба да се работи, туку е неуразвојното пореметување на кое треба првенствено да се пристапи логопедски, односно дефектолошки и делумно фармаколошки, за да тоа све на некој начин изроди со некоја функционалност кај детето. Кога зборуваме за раната интервенција кај децата, има одредени третмани кои што ги спроведувате, нели, за детето да надокнади одредени отстапки кои што се забележуваат кај него. Дали и родителите ги обучувате при тоа? Да, секако. Треба ли и дома да се работи? Точно. Дали е доволно само да се отиде кај логопед или кај дефектолог, кај детски психијатар, или пак има потреба и домашна интервенција рана? Не е доволно, затоа што и родителите мора некои навики да променат, односно да се прилагодат на потребите на детето, мора да се вклучат во рехабилитацијскиот третман, мора да бидат едуцирани за состојбата на нивното дете, да се едуцират за некои стратегии кои што може да ги користат во секојдневниот живот и да ги применуваат во секојдневниот живот. Мора да знаат што се случува на рехабилитацијскиот третман, на која цел се работи, што работиме ние со детето. А родителот треба сите совети кои што им ги дава логопедот или дефектологот, па и докторот, да ги применува дома. Најчесто имаме многу проблеми со родителите, бидејќи тие не сакаат да бидат дел од рехабилитацијскиот третман. Мислам дека ако го носа детето кај логопед, дефектолог, на еден вид на терапија, друг вид на терапија, завршиле се, може да се случи некогаш јас често пати велам, ние градиме, а вие дома може да разградувате. Во поглед на бихевиоралните проблеми, може тука
родителите значајно да помогнат или да ни наштетат во целокупниот одмогнат во рехабилитацијскиот третман. Значи, мораме сите да работиме тимски, да соработуваме тимски, сите стручни лица, мултидисциплинарно, заедно со родителите. Родителите се главниот фактор. Да, родителите имаат огромна и многу битна функција во целиот процес и на диагностика, и на третман, и на реабилитација на децата. Оти некако скратено со времето и сажмето сум дошол во искуство да кажувам дека родителите ни се најдобриот асистент во работата со овие деца. Значи, немате помотивиран човек или асистент кој ќе работи толку интензивно, па и 24 сата ако треба со детето, ако не е родител. Меѓутоа, родител кој е информиран и едуциран е сосема поинаков асистент од родител кој не е информиран, не е едуциран и можеби е во замор и има потешкоти со мотивот, нели, да работи околу детето. Така да нешто што се вика едукација на родителите и семејството за детето кој има деца со неуроразвојни расстройства е еден посебен ентитет кој се надевам што поскоро во нашата држава исто да почне да се развива као посебна, да кажам, дури институција, нели, каде што родителите на овие деца ќе може да се обратат, да бараат едукација, да бараат информирање, да бараат припрема нивна и поддршка во работењето конкретно со нивните деца, односно со децата со за да не лутаат, да имаат конкретни информации, што е многу варијабли тука се. Прво да знаат и кај треба да се појават, што треба да се направи, што може и што не може да се направи, што се нивни должности, што оние може да допринесат, како оние евентуално може да ја влошат ситуацијата и сето тоа е дел од едукацијата кој тие може би треба да го што може, што не може да се направи со раната рехабилитација. Што може да се очекува? Може ли детето комплетно да ги надмине сите проблеми и да се развива како едно типично дете? Па као што е скратено, јас ќе кажам, а колешката многу подетално веројатно ќе навлезе во тоа, као што имаме спектар на аутизам, така имаме и спектар на можности што ќе се постигне со детето, нели? Ако имате значи високо функционално дете, тука се можности да постигнете високо функционални резултати. Меѓутоа не мора, ако не се работи, тоа дете може да постигне помалку резултати отколку ниско функционално дете со кој интензивно се работи. Така вака скратено би кажала јас. Значи, резултатот од раната интервенција зависат од тоа кога родителот се јавил и го започнал рехабилитацијскиот третман. Ако се јави порано, толку подобро. Потоа од тежината на симптомите, значи ако имаме полесен вид на симптоми, помалку се манифестни, значи имаме подобри резултати. Потоа зависи од тоа колку родителите се вклучени и соработуваат, колку стручните лица се едуцирани и се предадени на својата работа. Значи, ние во нашето искуство имаме деца кои што сме ги ставиле да бидат високофункционални, да тој аутистичен спектар едва се приметува. Значи, деца кои што успеале да развијат комуникација, која што за обичните лаици изгледа како нормална. Значи, не може да ги приметат тие минимални отстапувања кои што се нијанси кои што се манифестираат, како што реков, во неразбирањето на сарказмот, во неразбирањето на иронијата, шегата, потоа преносното значење на зборовите и добро се вклучени во социјалната комуникација, има добра социјална интеракција. Можеби и тука малку ќе отстапуваат, можеби нема да ќе ги карактеризираме како пребирливи, значи не се дружат со секого, него со поедини деца или со поедини лица полесно може да воспоставуваат интеракција. Таквите деца можат комплетно воспитно-образовниот процес да го следат. Потоа имаме деца кои што делумно развиваат комуникација, значи говорот е на ниво на граматична реченица, присутни се ехолалиите, може да имат ехолаличен говор, односно да повторуваат фрази и зборови кои што ги чуле од кои што некој други кажал, и во социјалната интеракција да бидат делумно вклучени, значи во одредени ситуации кои што му се познати, можат полесно да се вклучуваат отколку кај непознатите ситуации, може да имаат потреба од дополнителна припрема кога ќе имаме воведување некоја нова ситуација, значи они можеби да реагираат малце побурно кога имаме некоја промена на самата ситуација, бидејќи сакаат предвидливост, сакаат да знаат што се очекува од нив во дадената ситуација
и што можат тие да очекуваат во самата ситуација. И третата група се оние кои што малку потешко оди рехабилитацијскиот процес, тоа се деца кои што или покасно дошле на рехабилитацијски третман, или симптоматологијата е малку потешка, поизразени се, кои што можат да бидат независни во домашни услови. Генерално кажано, значи децата кај кои ќе се работи, кој год дел од спектрот да припаѓале, може да се направи добар резултат. Меѓутоа, кај децата кај кои нема да се работи или ќе се пропушти работењето со нив, дури да има добри капацитети, ќе се постигнат многу малку резултати. Така да битно е да се вклучи во процес, да се вклучи во диагностика, реабилитација и третман, и тогаш имате гарантирано најдобри возможни резултати за секој поединец подвоено. Значи, не може да кажеш дека кај сите ќе се постигне тоа, туку кај еден ќе се постигне нешто повише, кај некој друг помалку, кај некој во одреден смер ќе се постигне многу, во другиот помалку, меѓутоа се тоа во функција на се позголемена функционалност за сите нив подвоено за нивните животи. Дури оние што немаат добиена диагноза, треба да побарат второ мислење или веднаш да инсистираат на рана интервенција? Видите, нас не е толку битна диагнозата во почетокот. Значи, многу е битно да почнеме со рехабилитацијскиот процес. Ние рековме нели дека диагнозата не е препорачливо пред 18-тиот месец да се поставува, но препорачливо е да се започне со рехабилитацијскиот третман. Значи, ние ги гледаме симптомите, можеби тоа се само црвени линии што ги нарекуваат во Америка црвени знаменца. И веднаш почнуваме со рехабилитацијски третман. Тогаш е најдобро, па диагнозата понатаму нека се поставува. Посебно по овакви ситуации кога имате предизвикано аутистично функционирање поради електронските медиуми, воопшто не грешите, ставете го детето у третман без обзир, дури и деца кои немат никакви пречки да ги ставите у логопедски дефектолошки третман, можат само да добијат. Никој не може да изгуби. Никој не може да изгуби. А што велите за оние алтернативни методи кои што се практикуваат кај деца со аутизам, да речеме јавање, коњи, арт терапија? Има ли тој ефект? Па вака, немаме ние стандардизирани методи за третман и заради тоа родителите прибегнуваат и кон некои алтернативни методи. Сега, имаме алтернативни методи кои се комплементарни на третманот и кои што се штетни. Сега, методите кои што ги спомнавте, јавањето на коња, арт терапијата се комплементарни и ние ги применуваме, арт терапијата ја применуваме, додека терапијата со коњ или хипотерапија или тераписко јавање се уште мислам дека кај нас во Македонија нема. Таа е релативно скапа терапија и има потреба од лиценциран, да ја применува лиценциран терапевт кој што ја познава состојбата со аутистичниот спектар, едуциране, може да направи проценка и да ја структурира терапијата. Значи, врската помеѓу човекот и коњите уште од многу одамна покажала дека многу добро влие на емоционалниот развој на човекот и децата со аутистичен спектар можат да имат многу бенефит од тоа на полето на моториката, на емоционалниот развој и на сензорната интеграција. Бидејќи тие не може да воспостават емоционален контакт со луѓето, потешко им е со другите, физичкиот контакт преку грижата за животните, односно за коњите, хранењето, чешлањето, гушкањето, јавањето, значи прави да тие воспостават еден емоционален мост кој што после потоа ќе им помогне да го применат и во социјалниот контекст. Преку јавањето на коњите тие ја вежбаат моторички вештини, рамнотежа, просторна ориентација, добиваат сензорни стимулации, а и коњите се познати по нивната смиреност, интуитивност, емпатичност и можат многу брзо да го смират детето кое што манифестира агресивно или некакво бихевиорално нарушување. Но при тоа треба да се внимава дека секое јавање на коњи не представува терапија со... Значи не е доволно да се однесе детето на хиподром, така и да се седне на коњ. Значи таа терапија е структурирана. Така да во тој принцип заправо кај што се гради таа интеракција на детето со некое друго суштество воопшто, нели, за да го пресели тоа просто меѓу двајца луѓе, може да се замени не само со коњи, може да и со кучиња, и со делфини, со било кое животно кое ќе го ангажира детето да се поврзе, да се грижи за него. Тоа е суштината, поврзувањето. Суштината интеракцијата помеѓу две суштества, нели, кое ќе се
рефлектира после од него на друг човек или друго битие. Има обиди со кучиња, родителите направиле обиди да ги емоционално малце поврзат, но ако не е терапијата структурирана, нема да даде ефект. Пак мора да биде програма, нели? Програма мора да биде да соди чекор по чекор. Колку често поставувате ваква дијагноза, бидејќи го што разбрав, психијатрот всушност ја поставува дијагнозата? Често пати и пречесто, ја би кажал, више последно време за жал. Меѓутоа, ние колку што сме несреќни поради тоа што се почесто ги дијагностицираме, толку сме среќни тоа почесто ги ставаме во систем на дијагностика, третман и заправо на интеграција на тие деца во секојдневниот живот. Така да, се враќаме на почеток, можеби дијагнозата е почеста, а веројатно затоа што ние повише знаеме за неа, меѓутоа и затоа што и општествените текови и овој, да кажам, електронизиран, индустриализиран живот и почесто го предизвикува аутизмот као ентитет. Навремено ги дијагностицирате? Па, ние можеме да се пофалиме веќе дека границата на дијагностика во Северна Македонија е многу спуштена во споредба беше пред малку години порано, да кажеме 5 до 10 години ако идеме наназад, многу подобро и почесто го дијагностицираме. Меѓутоа, пак мораме да кажеме дека не сме уште во тие меѓународни стандарди, каде би кажале дека можеме да сме задоволни со себе, дека баш све фаќаме многу рано. Но тоа не е затоа што ние као лекар или систем медицински и реабилитациони немаме знаење и искуство, туку затоа што целиот систем не функционира на тоа ниво, што значи родител, неонатолог, предшколски педијатар, предшколски педагог и сите ние заедно малку досниме во таа интеракција и соработка, па нешто ни бега и повише од колку што треба. Јас ви благодарам многу за вашето денешно гостување во магазинот за родителство 0+ месеци. Разјаснивте многу работи кои што се важни за ова сложено нарушување кај децата, од кои што се родителите на вистина вознемирени, уште од самиот старт кога детето ќе се роди, го следат секој негов ден за да забележат дали е се во ред, да не се даваат мобилните телефони, веќе појаснивте зошто, а доколку забележат отстапување, што порано да го пријават тоа. Ви благодарам уште еднаш и се надевам дека повторно ќе бидете наши гости во студиото на Телма. Секако задоволство ќе ни биде мила. Почитуван имавме чест денеска во студиото на Телма да бидат професор доктор Насер Дурмишки, детски психијатар од Универзитетската клиника за психијатрија, декан на Факултетот за здравствени науки на Штуловиот универзитет и доцент доктор Силвана Филипова, логопед, директорка на Центарот за рехабилитација на патологија на вербалната комуникација. Уште еднаш ви благодарам за вниманието со кое што наследевте. Имајте пријатен ден.